Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ќе гледате. На авторот Зоран Пековски му беше врачена наградата Григор Прличев. Здружението на туристички водичи Кеј од Охрид бара промени во законот за туристичка дејност. Преку акцијата се грижиме за топол дом во Охрид реализирани 7 донации. Намален бројот на барања до регулаторната комисија за домување. Македонија успешно работи со талентираните деца. Брвеница е пример за миграција град-село. Во дневников е избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Врачена наградата Григор Прличев за најдобра поема. Потребни се промени во законот за туристичка дејност. Апелацискиот суд го отфрли барањето на Трамп за деблокирање на уредбата за имиграција. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. На авторот Зоран Пековски денеска во Охрид му беше врачена наградата Григор Прличев за поемата Македонски стар и нов завет, што стручното жири ја избра за најдобра на конкурсот, што секоја година се распишува во знак на почит кон ликот и делото на најпознатиот охридски поет и преродбеник Григор Прличев. Потребна е голема храброст за да се напише поема која ќе има таа динамика што е имал Прличев во Сердарот, рече авторот Зоран Пејковски, кому денеска му беше врачена наградата Григор Прличев за најдобра поема за 2016 година. Мене идејата за поема ми се роди кога јас ја работев драмски текст, го проучував убаво Прличев. Драмскиот текст се вика «Совршество или смрт». По повод 125 годишнината од смртта, тогаш се почувствува како да го чувствам тој негов дух и како да ми велеше да напиши уште нешто за македонската вистина. Значи, во поемата Македонски стар и нов завет е всушност целата македонска вистина од антиката до денес. Според председателот на стручното жири Трајче Кацаров, наградената поема има многу индикативен и обврзувачки наслов. Она што се одважил авторот да ја доближи македонската историја до сите легенди и приказни, до она што непобитна вистина ја носи со себе Библијата, тоа е она што и авторот го обврзува и го нагонува на одмерена, прецизна и строга реч, тоа е и нас читателите што не наведува со посебна почет да приоѓаме кон делот. Директорот на Националната установа Центар за култура Григор Прличев, кој му врачи наградата на Пејковски, во своето обраќање пред присутните рече дека оставштината е света одговорност, а оние на кои ме оставена на чување имаат тешка задача. Присутно е во мене едно чувство дека од она историска дистанца бдее над нас сенката погледот прекорот молбата на Григор да се искорени чкано сознаење напред. Како да предупредува неговата нервозна нарав со силно инсистирање, совршенство или смрт. Ваквите празнувања посветени на великаните како што е Григор Прличев, за замени градоначалникот Ангел Јанев се секогаш одлична прилика одново да си ветиме дека ќе ја чуваме и негуваме нашата традиција и дека секој со своето знаење, умење и совест ќе придонесе за подобра иннина на нашиот народ и земја. Неговиот лавров белег ќе остане во македонската историја не само како син на Македонија, туку и како изразител и учител на собствениот македонскиот јазик. Како писател, кој е свестен за своите креативни можности. И тогаш, тој ги ставал своите квалитети во служба на неговите дела, но и во служба на Македонија и градот Охрид, кој му се, според него, и љубав, и судба, и лулка,
и гроб. Врачувањето на наградата се одржува во рамки на манифестацијата Прличеви беседи со која се одбележува годишнината од смртта на Григор Прличев. Честувањата продолжуваат и утре со повеќе активности. Сдруженијето на туристички водичи КЕЙ бара промени во Законот за туристичка дејност, бидејќи постоечкиот има многу недоречености и недоследности. Климент Наумов, председател на Сдруженијето, се надева дека ќе злобираат до соодветните органи за одредени промени. Постоечкиот закон за туристичка дејност има многу недоречености и недоследности и се коси со некои други закони, вели Климен Наумов, председател на Сдруженијето на туристички водичи КЕЙ од Охрид. Се надева дека како правно лице, односно како Сдружение на туристички водичи, ќе може да делуваат до соодветните органи за да се излобира да се направат некои промени во законот за туристичка дејност. Така да едноставно прифаќање на некои норми и правила кои што важат во непосредното обкружување, значи во регионот, како е на Хрватска, па и малу и подалеку можеме да одиме, може да ни помогне многу во тој поглед, бидејќи законот таков како што е, за некого е добар, а за некого е многу лош. Порен Наумов, во измените на законот, најмногу внимание пред се треба да се обрне на полагањето на програмата за туристички водичи. Пред три години се направи еден напор на покана на владата на Република Македонија, односно Министерството за образование и Министерството за економија, да се смени програмата целосно, односно да се прифатат некои правила, норми кои што важат во земите на Европската Унија. Програмата е направена, пратена е до надлежните министерства, но се уште не е, до ден денеска не е прифатена на седница на влада. Во таа програма испратена до надлежните министерства, како што нагласува Наумов, многу јасно се ставени началата по кои што треба да функционира таа програма, која што е општо прифатена од наставно-научните совети на факултетите за туризам, кои што постојат во Република Македонија, каде што и се полага курсот за туристички водичи. Во Охрид успешно се реализира акцијата за намалување на социјалниот ризик «Се грижиме за топол дом», што Министерството за труд и социјала ја реализира со Охридската локална власт и со Центарот за социјални работи. Минатата година биле реализирани 7 донации. Преку ваквата акција, граѓаните ја покажуваат својата хуманост. 7 донации се реализирани во 2016 година во рамките на акцијата «Се грижиме за топол дом», што ја спроведува Министерството за труд и социјална политика по соработка со Општина Охрид и Центарот за социјални работи. Горан Попмарков од Центарот за социјални работи во Охрид годината што измина ја оценува како успешна на тоа поле. И оваа година, како и предходната, можеме да оцениме како успешна, затоа што имавме 7 реализирани донации, истата бројка беше за 2015 година. Можам да кажам дека сме задоволни, имаме доста голем број на баратели кои што имаат потреба, значи од било каква, значи опрема во домот, едноставно да имаат барем они основни екзистенционални услови. Мислам дека се засега наоѓаме на добар одзив. Се надевам дека и во наредната година дека ќе биде уште поголем. Ние се трудиме, вака како вие помагате, како телевизија, одва ние сме благодарни. Потребно е, значи, од време на време да се, како да речем, еден апел, да се достави до луѓето, да имаме, се надеваме, да уште повеќе донации во иднина. Преку ваквата акција, граѓаните ја покажуваат својата хуманост, вели Попмарков, и додава дека засега најдуваат на добар одзив од помалите компании и приватни лица. Сепак, според него, потребно да се направи некоја акција за да се вклучат и поголемите компании. Па, главно имавме и компании, значи помали са компании, са зарговараме за Охрид, имаме доста добар одзив од помалите компании или од едноставно приватни лица кои што имаат некој вишок дома, кои што можат да го донираат на некој кој што му е суштински потребен. Се надеваме дека и во периодот што следи, може би треба некоја акција се направи кај поголемите компании, кои што можат сигурно и поиќе да придонесат, па се надеваме дека и на тоа полека имаме поиќе соработка и успех.
Акцијата според најавите продолжува и во наредниот период. Целта е да се намали социјалниот ризик, а граѓаните да ги добијат основните потреби од покупнина. Со неа се офатени лицата кои се евидентирани во Центарот за социјални работи. Оттаму апелираат до граѓаните кои имаат вишок предмети да ги донираат на оние кои имаат потреба од нив. Тие можат да се обратат до Центарот за социјални работи, до седиштето на Црвениот крст или да се јават на бесплатниот телефонски број 0855-800. Стои 50 барања биле поднесени до регулаторната комисија за домување во последните 6 месеци од 2016 година. Според Ракип Маловски, председател на регулаторната комисија за домување, овој тренд на опаѓање на бројот на поднесени барања се должи на граѓаните кои се повеќе го сваќаат значењето на законот за домување. Во претходните години бројот на поднесени барања на годишно ниво изнесувал околу 1200 барања. Опаѓа бројот на барања поднесени до регулаторната комисија за домување. Во периодот од јули 2016 до декември 2016 биле поднесени релативно помал број на барања во однос на претходните години. Со текот на времето почна веќе да ми е јасно на граѓаните колка е значењето на овој закон. Тие предмети добиваме и сега, да кажеме, во последниот извештаен период, гледајќи од јули месец 2016 до декември 2016, негде тие барања се сведени на 150 барања, значи за овој 6-месечен период, 150 барања. Представките пред се се однесувале на поплаки во однос на извршување на обврските кои ги имаат управителите, кои управуваат со зградите, или во однос на управувањето на собствениците на зградите. Пред се тие се однесуваат токму на онаа сфера на домување, да кажеме, што се случува ако во зградата нема управител, што ако управителот не се придржува на тоа што го договориле со подпишувањето на договорот за управувачки услуги, како да формираат заедница на собственици и така натаму. Пред се на тоа се однесуваат и има и поплаки, да кажеме, кои што се однесуваат така станар, со станар и така натаму, но тој е малку помал во однос на овие проблеми кои што претходно ги наврев. Во однос на доставените представки до регулаторната комисија за домување од 2010 до 2012 се добивале по околу 1200 предмети на годишно ниво. Македонија котира високо во регионот на полето работа со надарени и талентирани деца. Доказ за тоа е формирањето на Македонската асоциација за работа со надарени и талентирани деца, вели професорот Лјупчо Кеверески и додава дека формирањето на клубот на деца таленти дополнително ќе влијае на тој план. Кога станува збор за институционалната грижа за надарените и талентирани деца, Македонија котира одлично во споредба со земјите од регионот, вели професорот Лјупчо Кеверески од Македонската асоциација за работа со надарени и талентирани деца. Првиот индикатор дека сме чекор понапред од останатите балкански земји според Кеверески е формирањето на асоциацијата во 2012 година. Секако би го напоменал тоа дека формирањето на вториот и третиот циклус на студии во Битола, тоа е еден индикатор кој што зборува дека Македонија што се однесува за обука и едукација на едно високо место на европско ниво. Доказ дека Македонија работи добро на ова поле, професорот Кеверески го наведува и фактот што оваа година во план е Охрид и Македонија да бидат домакини на Европска конференција за надарени и талентирани деца. Секако во план е веќе се прават основните концептуални рамки за организација на Европска конференција за надарени и талентирани, а со тоа сме иницирани од Европската мрежа за или Европската асоциација за надарени, на кој што е членка и Македонската асоциација, и веќе се прават напори да се одржи една Европска конференција за надарени и талентирани, на кој што ќе бидат светските и европските експерти од оваа област. Дополнително на успехот во работата со надарените и талентирани деца, како што нагласува Кеверески, ќе влија и формирањето на клубот на деца таленти, како и планираниот клуб на родители на деца таленти.
Последниве години населението од Тетово се повеќе мигрира кон општина Брвеница. Локалните власти го поздравуваат овој феномен со оглед на тоа што се случува во време кога владее тренд на празнење на тетовските села. Близината до Тетово, добрите инфраструктурни услови, но и ниските цени на плацевите ги примамуваат тетовци да мигрираат кон ова село. Додека со години наназад владее тренд на миграција од село во град и празнење на тетовските села, општина Брвеница се соочува со обратна ситуација. Последниве години се повеќе се купуваат и градат куќи. Близината до Тетово, добрите инфраструктурни услови, но и ниските цени на плацевите ги примамуваат тетовци да мигрираат кон ова село. Ние сме фактички Брвеница како главно село или кај што е и седиштето на општина, до град има 3 километри. Значи тоа веќе е приградско населе, така може да се кажува. И со самото тоа што веќе ево и условите инфраструктурни се подобруваат, почнуваќи од патот, тротуари, канализација, ред други работи, што може би многу ќе помогне и ќе придонесе кон овој феномен, што ја го поздравувам, значи, од град према село. Со ние имаме во план, колку, не знам дали ќе успееме ова година, мислам дека да имаме уште и градинка тука. Видите, детска градинка немаме, а има потреба од и голем број од населението, од женската популација, младите мајки, има тешкоти со тие што се вработени со децата, ги носат до град, па тамо спреполнети са градинките, не можат да најдат место. Тој проблем е доста така актуелен. Градоначалникот вели дека и во планинските села кои обично во другите општини се повеќе се празнат, во оваа општина нема иселување. Пример е селото Гургурница кое се наоѓа на над 1000 метри надморска височина и 25 километри оддалечено од град, а честопати е и одсечено кога има снежни врнежи. Таму со години нема никакво иселување, а има се повеќе деца. Таму исто така се градат нови куќи, има градба. Со самиот овој процес за легализација видовме колку луѓето се заинтересирани со самото тоа што се отповикува на тој процес за легализација на нивните куќи и понатамо продолжуваат да градат, да прават и да гледат перспектива во иако е далеко, иако вака на прв излет е тешко за живење, меѓутим они си го сакаат селото и затоа ми е како општина, како со локална самоуправа се трудимо да направиме што е возможно да им го подобримо животот. Општина Брвеница е една од поголемите општини во регионот и опфаќа 11 населени места, главно со мултиетнички карактер. Главни стопански гранки во општината се земјоделството, градинарството и сточарството. Постојат и повеќе индустријско-производни капацитети во различни села од општината. Кошаркарскиот клуб Струмица успеа да стигне до четвртата сезонска победа во првата лига и тоа на гостински терен, откако во рамките на 11-тото коло славеше над АВО Охрид со резултат од 60-64. Кошаркарскиот клуб Струмица успеа да стигне до четвртата сезонска победа во првата лига и тоа на гостински терен, откако во рамките на 11-тото коло славеше на АВО Охрид со резултат од 60-64. Стартот на мечот во спортскиот центар Билјанин извори не го навестуваше конечниот исход. Со оглед на тоа што домаќинот АВО Охрид во ведниот период го доби со убедливи 29. Струмичани одиграа нешто подобро во вториот дел од првото полувреме. Период кој го добија со 15-19 за намалување на предноста на АВО Охрид, кој на паузата замина со плюс 7, 35-28. Гостите третиот период го добија со идентичен резултат од 9-20, колку што имаше домаќинот во воведната четвртина, па така направија комплетен пресврт и на паузата во пресред на завршницата заминаа со плюс 4, 44-48. Во последните 10 минути Струмица знаеше како да ја задржи предност и на крај славеше со конечен резултат од 60-64. Па вака, после сите перипетии што се случува во последниве десетина дена,
Мислам дека прво што очекував од моите играчи е само да пружат добра игра. Тоа се спремавме цело време. Ако успееме да ја направиме изненадување, значи ќе биде добро дојдено. Сакав да играат растеретени, пошто после сиот проблем што се случи, четворица од прва петорка ми недостасуваат, мислам ова е стварно големо изненадување. А како прво да нагласам и една голема благодарност, значи за и коректната и многу убавата бобиот прием од домакинот, значи и им честитам на стварно одличната игра. Мислам дека заслужуваме сите екипи да си останеме во првата лига и да играме со македонски поголем дел на играчи. Капитенот Евтим Богоев со 18 поени беше најефикасен во редовите на Струмица, а добра поддршка од 15 поени имаше и од Јокич. Во домашната екипа на АВА Охрид со 16 поени најефикасен беше Лука Милоевич, додека Василевич оствари дабл-дабл ефект со 10 поени и 12 скока. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на О2 ви посакува пријатен ден.